Среќата удри и во Пехчево. 500 денари влог му донесоа 1,7 милиони добивка на 21-годишниот Атанаско Стефановски, најновиот милионер џекпот. 500 денари ставив. А колку доби? 1.759.000. Првите 10 минути ништо не ми беше верно. Стефановски е повремен и ситен играч. Во обложувалниците и местата каде се одржуваат игри на среќа не е постојан гост, па затоа премијата не ја ни очекувал. Не беше очекувано. Со среќа, тоа со највеќе среќа, не очекував. Идев таму, играв, ама не бев некој редовен играч, онака неделата еднаш до два пати одев таму на ситни пари некои, али сега ова беше голема среќа. Сега Атанаско има убава обврска пред себе. Треба да направи план каде ќе ги троши парите. Сега, за сега, уште немам, понатаму ќе видиме. Може ќе ги вложам, ќе видиме, здравје, уште рано понатаму. Годинава на Атанаско му почна многу добро. Од неодамна тој е вработен во професионалниот состав на АРМ, а сега е добитник и на 1.700.000 денари. Ова е втора милионска добивка во регионот за еден месец. Првата беше веднаш после Божик во Виница. Тогаш исто така 21-годишниот Лазе Димитровски доби 1,4 милиони денари.